Повеќе години сме сведоци на многу дискусии за изградба на спортска палата во Скопје. И секогаш, на секој состанок, многу се ветувало, се предлагало, биле формирани комисии и на крајот ништо. Меѓутоа, на Скопје, град со повеќе од 400.000 жители, повеќе од потребен му е ваков објект, каде што многобројните спортски екипи ќе бидат згрижени, ќе имаат покрив над главата и непречено ќе ги одигруваат средбите. Согледувајќи оваа потреба, Самоуправната интересна заедница за физичка култура на Скопје донесе решение салата во Старото скопско сајмиште, што се наоѓа во склопот на Спортско-рекреативниот центар Кале, да биде реновирана и адаптирана за одигрување на првенствени борби во малите спортови. Затоа можеме да констатираме дека првиот чекор е веќе направен и салата треба да биде готова во најскоро време, до крајот на септември или пак најдоцна во првата недела од октомври. Тоа значи дека до почетокот на квалификационата група на Европското првенство во одбојка сѐ ќе биде во најдобар ред. Градежното претпријатие Техник од Скопје, кое е изведувач на работите во адаптацијата на првата хала во Старото сајмиште, на овој објект работи со повеќе од 100 работници. Досега многу е сторено, а до втората половина на август се очекува да бидат готови сите градежни работи на објектот. Потоа остануваат само занаетчиските, кои веруваме дека исто така ќе бидат готови на време. Салата, што треба да ги згрижи малите спортови, ќе биде мошне модерен објект. Ќе има четири влеза и излеза, парно греење, клима уреди, а осветлувањето ќе биде од 1000 лукса. Во неа, кога ќе се играат ракометни средби, ќе можат да присуствуваат околу 2500 гледачи, додека натпреварите во одбојка и кошарка ќе можат да ги следат повеќе од 3500 гледачи. Салата, која ќе биде мошне функционална, со површина од околу 1000 квадратни метри, ќе може да прими повеќе од 4000 љубители на боксот. Веднаш до салата се наоѓа и анексот кој ги поврзува првата и втората хала. Во него се сместени сооблекувалните, а играчите непречено од публиката ќе можат да влегуваат на теренот. Инаку, втората хала, која треба да биде готова во најскоро време, има површина од околу 1000 квадратни метри и ќе биде адаптирана за тренинзи, подготовки и за загревање на натпреварувачите пред самите средби. Сѐ на сѐ е мошне функционално решение кое ќе ги задоволи потребите во моментов на скопските спортски екипи. Веруваме дека таа рационално ќе биде искористена, а малите спортови во Скопје ќе бидат згрижени.